Жителите на Новосело и околните населени места веќе нема да мора да патуваат 30 километри до Струмица за обврските и потребите од Агенцијата за вработување. Агенцијата денеска отвара првата дисперзирана канцеларија во микрорегионот, се со цел да им се приближат со услугите на местното население од овој регион. За директорот Поповски, истата ќе е олеснителна околност не само за барателите на работа, туку и за работодавачите. Значување е 22-та дисперзирана канцеларија на Агенцијата за вработување, која што се доближуваме до самите граѓани, пред се да ги намалиме трошоците за патување, да имаат услуги таму кај што живеат, да не доаѓаат до матичните центри на Агенцијата за вработување, воедно да добијат услуги од секој аспект кој што ги нуди Агенцијата, пред се од делот на активните мерки, од делот на слободните работни места, од делот на оние мотивациони обуки кои што ги даваме, обуки за унапредување на самиот невработен човек, а воедно за сите ништо се вработени да погледнат какви се можностите доколку сметаат дека таа работа не ги задоволува да побараат ново работно место. Првиот човек на општината е задоволен што општина Новосело во континуитет ги олеснува институционалните потреби на граѓаните, а отварањето на дисперзирана канцеларија на Агенцијата за вработување е уште една потврда за тоа. И од денеска сите граѓани кои имаат потреби по разни прашања до Агенцијата за вработување ќе можат овие свои барања и потреби да ги задоволуваат овде кај нас во општина Новосело, поточно во зградата на општината. Во општина Новосело, покрај подрачната служба на Агенцијата за вработување, која ќе работи веќе од денеска, граѓаните имаат и на располагање канцеларии на Министерството за внатрешни работи, Министерството за земјоделство, Центарот за социјални работи и други институционални канцеларии кои спасуваат не само време, туку и пари.